Пензионерот Трајче Митев од Штип тврди дека е првата жртва на власта поради активно учество во пензионерските протести. Митев тоа го аргументира со следното. Имам некој сомнеж за тоа, али па останувам равнодушен. Да ви кажам најискрено, бидејќи немам некои јаки опипливи работи, али у брзо време ќе се дознае се, дали е така или не. Месец јули 2023 година земав пензија, се извинувам, 13.288 денари. Тоа е стекнато право. Во август месец земав пензија над 21.000. Огромен разлик. Во месец септември земав пензија 22.854 денари и во месец октомври, вчера бев да си ја земам пензијата, 9.643 денари. Не знам како да опишам ова нефункционалност на институциите. Бев, разговарав и претходно и сега да ми кажат по кој основ се пресметува мојата пензија, дали по кој закон. До сега немам на моите и усмени и писмени барања никаков одговор. На прашањето дали таков случај има и со други пензионери, дали не станува збор за случајна грешка и зошто токму тој би бил жртва, Митев одговара. Многу луѓе ми се јавија дека и они имаат исти слични проблеми, дека разлика у пензиите секој месец различно добива. А сега не може да кажам кои се, шо се, ради тоа што секој си знае за себе. Од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување за случајот на Митев велат: Софтверски грешки, иако ретки, се можни, но тие се коригираат најбргу што може. Ниту еден систем не е совршен, но корисниците на пензии треба да пријават и грешките се анулираат веднаш. Објаснуваат од Фондот за вакви и други случаи.